Во катастарот и во имотно-правните работи во државата најдобро се работело во Виница. Ова е заклучокот на двајцата директори на институциите кои денес организираа отворен ден за граѓаните. Одделението Виница важи за одделение кое што е најдобро во Република Македонија. Први ја завршија дигитализацијата на катастарските планови, претходно први ја имаа завршено и воспоставувањето на катастарот на недвижности. Предметите тука се решаваат тековно и не само што својата работа се завршува добро, благодарејќи на електронскиот катастар, они помагаат и во работата на Кочани, помагаат и во Гостивар, помагаат и во други одделенија. Освен одделението за катастар, работата одлично си ја врши и одделението за имотно-правни работи, каде 75 на сто од пристигнатите предмети се правосилно завршени. Во ова одделение првично се поднесени 4500 барања за приватизација, со тоа што плус 500 барања, односно предмети, се преземени од одделението во Чаир, поради зголемен обем на работа на тоа одделение, а поради помал обем на работа во одделението во Виница. Меѓутоа, генерално е успешно реализирана оваа концепција баш во ова одделение, бидејќи од овие 5000 и нешто повеќе предмети остануваат да се завршат околу уште 1200. Ова е резултат на ажурното работење на администрацијата, но и на одличната соработка меѓу општината и двете институции. Јас сакам да ја истакнам соработката на локалната самоуправа, одличната соработка на локалната самоуправа со овие две институции, како сервис на граѓаните и подобрување на услугите што ги пружат и локалната самоуправа и овие две институции. Инаку денес на отворениот ден за граѓаните, виничани најмногу се интересираа за постапките за приватизација.